Петардите пред празниците можат да донесат детска радост и тага. За да се заштитат најмладите од употребата на петарди и други пиротехнички средства, МВР со превентивна акција која е поддржана и од Делчевската советодавна граѓанска група. Да се информираат младите за последиците, односно штетноста од употреба на пиротехнички средства. Бидејќи превентивните мерки се секогаш подобри од репресивните, од полициската станица Делчево апелираат да се заштитат децата од петарди. Порака до родителите да не дозволуваат употреба на пиротехнички средства и петарди како забава на своите деца, бидејќи не само што тие се законски санкционирани, туку и последиците по нивното здравје со тешки телесни повреди, траен инвалидитет. Во Делчево последните години не е забележана голема употреба на петарди. Најголема вина за употребата на петардите имаат родителите, а додека помала вина нивните деца. Сѐ уште има родители кои им купуваат на своите деца за Нова година петарди. Петардите во Делчево најчесто стигаат од соседна Бугарија. На Илинци во Бугарија 50 петарди чинеа пред неколку години само 1 евро во сегашни пари. Што, замислете колкаво е тоа производство и во колку краток период во една секунда излегуваат, да речеме, петардата како производ. Сепак, меѓу младите има петарди. Малите, како моето другарче има петарди, сакам и јас да имам, интересно им е, па затоа ние повозрасните и како поголеми ученици и повозрасни родители треба да им апелираме, да ги убедиме во тоа дека петардите не се добри. Инаку на денешниот состанок на Советодавната граѓанска група присуствуваа ученици, наставници и претставници на институции.